Сакам да ви сообщам една тажна вест, дека од нашава земја за секогаш се исели Боки 13, лесни пари, бекстејдж, иселенички джубок, джандар збира, тротоар, све за љубав, менјам жена, голем брат, мал брат, моја свадба, твоја свадба. И еден куп други емисии, треба паријат и дат да ги гледаш. Забавни ви се емисиите? Не стварно, ама искрено. Забавно ти да ги гледаш? Евентуално ако си пијан, може да ти бидат забавни. А ќе го заборав Драган Вучич. Добро, тоа е самиот по себе забава. Големиот брат. Е, тоа е глупост. Во три ноќта застанат некој джар и гледа. Ете, брат, му влезе под кебе. Гогале изгледа. Види, шапај. Абе, брат, ај не си ја мачи душа да пушти порнич. Джандар збира. Не знам, ми звучи како некако познато името. Како да ги имам пред 10-15 години слушнато. Е, тоа е забавно, вие? Прашањето е, Дудук е глуп човек, ропак или музички инструмент? Размислувам помеѓу глуп човек и ропак. Ропак мој конечен одговор. Ова забавно е. Се некако сакаме да добиеме брзо и лесни пари. Минатиот пат доделив мене веројатни 1000 денари. И ајде побрзо, ти треба да почнат вестите. Оти тој е и водител и уредник на телевизијата, тој треба цело време да ја движи програмата, како да кажам. Сега за 1000 денари се дава кадар на публиката, три емисии исто облечен. Аплауз дават. Чекаве, зашо аплаудираш стварно? За 1000 денари? Не джабе сме прво место во светот во мизерија. Има да аплаудираш за 1000 денари. Има крв рацете да ти бидат и да шлакаш, брате. 1000 денари се доделени минатата емисија. Се надевам дека истената година ќе го задржиме првото место за најмизерна земја. Те отвори Данила картата ако испееш песна за Данила. Знаеш? Да, знам. Е па ако знаеш, ај испеј. Океј, ајде. Кате, кате, Даниела! Кате, кате, Даниела! Кате, кате... Доволно е? Доволно е, доволно е! Отвараме картата, јебе! Добиваш неверојатни 500 денари! Ај, може, то не е забавно. Али ова, брате, е забавно. Тркало на среќата. Е направено како за глупи. Значи ова лесни пари е како да речам многу бледа копија на тркало на среќата. Се појавува манекенка на пука на прејака и треба во цела емисија да каже само што е темата. Ништо специјално. Темата е македонски проговорки поговорки. Повели буква? Буква Б. В? Не, Б како бодле. Добро, и одиме директно да ги отвориме буквите. Повели манекенка отворија буквата. И таа човече оди, маршира од една точка до друга, отвара букви дигитални. Абе не оди, шо одиш оттаму и така на компјутер се отварат. Господе. А сега забавниот дел од емисијата. Плюс добиваш 1000 денари ако заиграш оро. Ора играте. Е, оро е забавно, брат. Во Македонија оро било забавно и пред 100, и пред 200, и пред 500 години. И уште е забавно. И човече игра оро, око не му трепнува. И селенички джубокс. Е, таа е, брат, забавна програма. Е, од ова позабавно јас немам виден. Јас со джубокс порасна. Е, таа емисија цел ден трај. Ти не дека сака да трај цел ден, ама ако нема и селенички джубокс, ќе треба да пуштат буша вазбука. Или евентуално погрешно време. Е, тоа е емисија направена за сите луѓе кои се надвор од Македонија и плачат за Македонија. Ало! Тетка Велика од Камбера се јавува 2 сати, ве барам никако да ве добијам. Ти нормална си 2 сати да вртиш? Не, јас немам нерви да чекам 2 сати да вртам. За шо? За зеленички жулуз. Сакам да ги поздравам. Е, тука почнува да се поздравува цели семејни лози. Од цело Прибилци, Трајковски фамилијата, Петковски фамилијата од цело Могила. Сакам да ги поздравам внучињата Ице, Николче, Трајче, помалото внуче Вилипче, што го немам видено. Еве имаме вешта жена од Прилеп. Што ќе ни направиш ти денес? Јас денес ќе ви направам сармичина. Ние во Прилеп сармичина да ги виткаме на посебен начин и секоја година го срушуваме рекордот во Гинисонова книга. Значи во емисијата сарми се виткат, кифлиња се месат, пеат. Цел ден, брат, ќе преш. Е, на оваа емисија се пеат само некои патетични песни. Значи во песната, ако нема Австралија, Америка, Тугина, Пустина, такви работи не врви.
махерот за вакви текстови е еден и единствен, царот Турци. Не слушате, никој не ме слуша, ни тука, ни таму. Се или нешто емисијата, со Лилја. Се појавуваат на телевизија, не знам, на емисија некој кутри фаци, и оваја човече ги ремети со прашања. Александар, што би направил ти за мене? Како може бе такви прашања да му поставува? И еве го сега, од Македонски Брод се појавува Николче, здраво Николче, што помисли ти кога се разбуди? Што помислив? Не знам, дали да одам да се посерам или да си сварам кафе. Ето што е најако дека истата водителка води и Лесни пари и Мојата Ѕвезда. Чи шоуто Мојата Ѕвезда ти е исто како она што беше како некој глуп избор за најубо бебе, е ова исто како тако глуп избор, само нема бебе. Еве имаме тука директно од Битола доаѓа, повели. Која песна ќе ја пееш? Ќе ја пеам Одвео ме еден мангуп. Одвео ме еден мангуп у најлепшима годинама. Со рефренот можи? Побрзо, побрзо, ајде. Казни ме, казни ако очи лажу. Добро. Може друга песна? Ајде, може. Дечко, ајде олади, рај, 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 дечко, ајде олади. Жирито, Панчо, Вера Рокерката и една со тренерка. И прво место, изронатата од Битола. Јас не верував дека ќе победам на ова шоу, првенствено дојдов само да се дружиме. Многу и благодарам на Вера Рокерката за прекрасните комплименти. Белат, шо јужније, то тужније. За да ти се потврди оваа поговорка, мораш да го гледаш шоуто на Жаре Бербер. Е, то е забавно. Значи, то е и водител, и пејач, и тепач. Во позадина секогаш има некои пашиња. Исто облечени, во исти кошули, исто стрижани. Еве, групата Малгам, ќе испе песната Муштулук. Тие кутрите пеат како последно да е. Едва и чекат некоја тезга да фатат. Во ова шоу има и стриптизерки. Све од по кафани берено. Заради пристојноста на овој клип, стриптизерката нема да ја покажиме. Празни глупости има, например, еве се расправат по телевизи. Но не рече дека така. Не реков така. Читајте убаво, јас сум просто зашокирана. Абе, ојте, расправајте се лично, не замарајте јавноста. Ко рекла шо рекла? Шо ми интересира шо рекла? Све за љубов. Потресително емотивна. Организират изненадување. Например, некој сака да побара за жена. Ојде ни во Охрид, пикнати во некој грмушки. Еве, тука се наоѓаме. Еве, сега поскали слегва идната невеста. Тука дечкото ќе побара. Дечкото ропак некој невиден. Те донесов во Охрид? Те донесов. Не шетавме по куќи, дуку директ в котел те пикнав. Така? Ојдов, ја тоа не сама ти скапам. Ојдов. Јаде вечерта, јаде ручек на љубов. Шо остана уште мори? Ај кажи ми шо остана уште. Уште те побарам за жена. Уште то. А ова е испотресено, ти гледала филми како се понашат. Да! Да, сакам! На мојот конечен одговор е да, да, да! Али, камера и монтажа си го прат своето. И почнува ти се чини романтика невидена. Од овој ден, ти си ми единствена. Кога сме кај Евровизија, е тука мора да се направи скандал. По три години не ме избра Македонија да одам на Евровизија со песната Рум-дум-дум. Жити се, со песната Рум-дум-дум бе, кој сакаш да ти избери со песната Рум-дум-дум? Сато Македонија, овите нема да ме види. И по три години. Јас ќе одам на Евровизија со Македонија, едно име имаме. Али на Евровизија сме биле и со детски песни. Гласот, брате, мутира. Сладок е, сладок, жими се! Драган Вучич, не го мешам во сите овие останати. Оти тој е врв, врв на забавата.